욕 가둬야 돼. 어쨌든 너 곳에 빠지는 숨. 몰래 따라 말 몰래. 어, 너보라고 따라서 하네. 요래 너희들은 Пак си взел от най-ефтините, прецветане. Да, от най-ефтините. Ме погледни. Ама жената ми се колнеше дека се свежиле. Жими тебе ми се колнеше в очите. Айде, айде, те видела замижен па. Вози фантастичен. А, вози, вози млади. Само, не знам кого по-добро. Тебе ли велосипедот, а? Ке си направам перничо. Не се шегувам, бе. Не сакам така да ме викаш. А јас сакам да ме викаш Буцко. Има разлика меѓу Буцко и папокат е Петел. Освен тоа може да ти слушне и Весна. А, во што би Вицо? Па да, Вицот е во Весна. Вицот е во неа, ама ти си смешен. Зошто? Што и со скрстени раци? А што да правам? Да ја истепам, а? Треба да направиш план како да ја освоиш. Каков план за освојување? Но е таа некоја тврдина, па... Тврдина е тврдина и тоа, каква? Еве, јас читам дека жената е тврдина. Туку со кого јас разговарам за жени? Су деца што ще јадат грис. Море, не јадам ништо. Само таа ми се врка во главата. Ако сакаш да ја освоиш Весна, дојди брат е посоветила. Не ми се потребни совет. Мојата љубов си е... Мојата љубов е дрвен. Како дрвен? Погледи на тарабите.
Имаш камен? Одлично. Чудомир сладкарница. Да ме чести за освоивањето на Весна. Јас уште збор не сум и рекол. Ке освоиш некс. Што ми ги слушнеш моите совети? Оди ме. Оди. Прво, можам да ти набавам една многу добра книга. Каква книга? Не е за лектира, не плаши се. Книгата се вика 101 начин на освојување жени. Мене ми е доста и еден начин, само кажи. Знам дека немаш трпение да читаш целата книга. Затоа, брат, ќе ти издиктирам еден правилник. Може уште еден еклер? Може. Уште еден еклер? Слушай, папа, те питам. Извини, не беше намерно. Никогаш римјаните имале воено правило. Раздели, па владај. Ама, јас не сакам да владам туку. Добро, а знаеш ли ти зошто жената е после пол? Па, тоа е после пол затоа што... Е, сега ти. Таа е после пол затоа што ти треба заштита. И Весна е послапол. Таа сега ти да заштитуваш. Јас? Во случајов ти. А за да заштитуваш, треба да бидеш силен. Е, а за да бидеш силен, треба да вежбаш. Да креваш тегови, да тегнеш федери и да научиш карате. Јасно? Јасно. Тогаш, доста ли денеска. Од зборови на дела Дон Жане. Да не ти остане љубовта само дрвена. Да плата. Сега ќе видите што сум јас. Сега ќе... Тарни се. Излегувај. Ќе ме тепаш? Излегувај, ќе те тепам. Е, не излегувај. Томе. Излегувај. Томе, ајде, влегувај, ќе настинеш. Ајде, те чекам лекото. Кажи му, нека си оди. Нервите ми ги скиравте вие двајцата. Ајде, излегувај. Ќе ме тепаш? Не те тепам. Ајде. Каде, каратист? Опа! Ха! Ху! Кој те научил така да јадеш? Нервите, нервите ми ги скинавте вие двајцата. Туме ја така ветна! Полека, полека! Здраво, Топ! Здраво! То ме ја сака... Дървена... Любов... Буцко! Браво, браво! До сега работа да тече, окей. Ма, ете!
Deli Iva. Tome ja saka Vesna. Vucko! A ti Iva, sakaš stripovi? Sakam. Sakaš nego nema. Jezi Stefani. Hrvila u svjetski Odlično. Petka. Je pogrenul. Ti vidi kako zabavno na avtomobilu. Konečno sami. Može da se reče дека е веќе зацапана во тебе. Само... Само? Не е доволно да се многу силен. На жените им годи да се позна. По тоа ме позна. Мислев да си популарен. Уметни. Том, уметни. И премини в акција. И некој весна ќе се игра со тебе како Джери со Том. Уметник рече, а? Уметник, братче. Уметниците им се лепат жените како сликички во албум. Има пејачи како се влюбени и лјадници жени. Весна не е таква. Не е таква. Јас ги прислушкува вчера скрин зад гаражана. Разговараа со Соња. Двете дошли ги има смирето по тројца типови. По тројца? Да. Првиот тип им било... На двете? На двете, на двете. Првиот тип – Здравко Чолик. Вториот – Джон Траволта. И третиот – оној што пее во сребрени крила. Уф, а јас и помислам. Нема ти што да помислуваш. Јас мислам за тебе. Значи? Значи? Гитара, мозок. Гитара. Песна сама ќе трча по тебе, како што трча по брачето Иво. Мене онака за рака. Браво, Буцко! А ти си теле... Што сум јас? Ти си телепат, чите што ги мисли. Е, за да ти стана за мислите стварност, за да доживееш популярност, ситуацијата бара да купиш гитара. Еј, Буцко, па ти си поет! И ти ќе бидеш на режисер. А сега трча кај твоите стари да ти дадат пари. Окей! Браво, Зора. Браво. Браво, Зора.
Што мислиш на мојо свирење? Не тортича. А свирењето? Може да биде подобра. Мислам дека сум подобар и кога пеам и кога свирам. Еј, Буцко, слушам. Само ова нека остане меѓу нас. Јас сум ти кант автор. Кант, Хегел, се едно. Еј, на весна и посветив една песна. Ќе ти испеам сега, но да не си изустанал некому. Важи? Важи. О, весна, весна, ти не си свесна, дека за тебе напишем песна. О, весна, весна, кога слушам плочи, постојано мислам на твоите очи. О, весна, весна, осаме скитам, карате научив за да те штитам. О, весна, весна, ти не си свесна, дека за тебе напишем песна. Ако разлубаш, ќе ти бидам кум. Што? Ќе бидам кум на твојата првиот хит композиција. А Буцко е голем ум, го бидува за кум. Песната се вика Дрвена љубов. И за се дораат овие стихови. Нашата љубов живе на тарабите, за не знаат и децата и бабите. Буцко! Буцко, не се шегувај! Здраво, здраво, Маријане. Здраво, музичари. Како сте? Да замолк на музичаров наш. До трафикана се слуша како седеве. Остави го детето, нека си пее. Туку ни ти кажав. Ги поканив колешките од работа на торта. Ако де, убаво се направила. Тато, јас ќе одам кај Буцко, душам, знам де, знам, знам. Жено, дете во ни стаса за на лекар. Ама знае да се однесува. Погледни, погледни, жити здравје како раствори у посолава. Леле, федери, тегови, гитари, шах, весници. Су боли жени? Погледни, погледни. О, таленти. Прва врата лево. Режисери, имам талент да играм во љубовни филмови. Во какви? Во љубовни филмови. Љубовни чар. Иле. Иле. Иле, душко, тортата. Јако де, нека ја жив и здрав. Ами колешките? Леле, нервите ми ги скинавте вие двајцата, нервите! Сака стрипови? Сака, мама нема. Ке имам. Само ако ме послушаш нешто. Ке ми дадеш? И стрипови, и налепници ако сакаш. Сакам. А знаеш ли да читаш? Добро, Петка. Слушай, Ива. На везна сестра ти ке земеш една тетрадка со дебели корици. Нане ја пишува дневник. Дневник запомни. Ми треба да припишам лектира. Разбри, Ива? Разбра. Ти разбра? Но Весна не смее да дознае за тоа. Јасно? Јасно. Трг дома.
Bucko, ti si... Ja sam genije. Ti si lud! Dnevnikot. To je nezina duša. Во него ќе ги откриеш сите тајни, сите слаби точки. И потоа е готова. Колко сум јас ако разбор? Попо. Пополека. Дојди. Борис. Те виде Весна? Не. Таа кога се спрема за в кино ништо не гледа. За в кино? За кого? На Коза Роза. Добро и вам. Еве ти уште три стрипа и налепници. Тетрадкава ќе ќе врати Томе по едно... По еден час. Добро. Том. Трчај дома и читај. Се видим утре. И се знае. Сладкарница да ме чести за шубивањето на Весна. Здраво! Петок, трети. Томе ми станува се посимпатичен. Најмногу ме привлекува неговата скромност. Среда, осми. Денеска бев многу сретна. Кога поминав с велосипедот крај Томе, тој ми се насмевна. Сладок. Сабота, 11. Томе нешто ме зачудува. Кога оди по улица мавта со рацето, тој е некултурно и грдо за гледање. Понеделник, 11. Денеска многу се разочара. Во едно списание видов фотографија од Томе со глупав текст под неа. Изигрува и некаков музичар и панкер. Недела, 19. Сега веќе сум сигурна дека Томе воопшто не ми се допаѓа. Многу е несериозен. Не знае што сака од животот. Изигрува атлет. Крива некакви сакси, мило ми е што не го видов денеска. Е, Томе, Томе, е, Соме, Соме, ти не си свесен колку си лесен. Folirás.